Денес е патронен празник на Универзитетот Гоце Делчев. Во рамки на програмата беа положени букети цвеќе на споменикот на Гоце Делчев пред зградата на ректоратот, а се одржа и свечена седница на која обраќање имаа ректорот на УГД, професор доктор Саша Митрев, и претседателот на Македонската академија на науките и уметностите, професор доктор Владо Камбовски. Утре, 28 март, во мултимедијалниот центар на УГД ќе бидат доделени дипломите на дипломирани студенти од прв и втор циклус на студии. Овие простори и овој град имаат вековна просветителска традиција. Во овој регион започнала брегалничката мисија и создавањето на словенската азбука и книжевната дејност на Константин Филозоф и поголемото покрстување на словените во 855 година. Духовното школство и верското образование од 16 век и првите келијни училишта и првото световно училиште. Корисниците на општествени станови кои имаат договори за закуп кои треба да се обноват, најдоцна до 31 март треба да достават барање за откуп или закуп на станот. Сите подружници на Акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор ќе работат во сабота и недела од 10 до 14 часот. Оттаму апелираат да се запази рокот за доставување на документацијата. Со измените на Законот за домување на корисниците на општествени станови кои немаат поднесено до сега барање за купување до Министерството за транспорт и врски, односно можда би биле одбиени поради тоа што во претходниот период законот бараше дека може да поднесе барање за купување само оној кој ги има и двата оригинални документа, и актот на додела и договорот за користење. Сега со измената, еден од овие документи во оригинал е доволен да лицето поднесе барање за купување на станот. Денес заседава Советот на општина Виница. Советниците одлучуваат за финансиска поддршка на проектот за замена на прозорците во општинската зграда, како и за давање приоритет на проектот за енергетска ефикасност за поставување на фотоволтаичен систем на училиштето во село Трасино. Со средства од програмата за рурален развој, Виница планира да го доврши патот меѓу селата Липец и Осојница. Денес е Светски ден на театарот. Во Штипскиот народен театар вечерва ќе има премиерна изведба на представата Хотел ни на небо ни на земја, во режија на Љупчо Георгиевски и во изведба на актерската екипа на театарот во Штип. Представата бара одговор на прашањето што се случува со човекот после неговата смрт. Му посакувам на театарот, пред се, на оној кој што се отелотворува преку своите адоранти, преку оние кои што се непосредни чинители и оние кои што се негова публика, да го слават овој ден. Оти навистина театарот му треба на народот, му треба, реков, и на оние кои што се обдарени творечки и оние кои што можат творештвото нечие да го перципират, бидејќи театарот е духовен вожд, бидејќи театарот знае и може да го доведе и оној кој што го чини, и оној кој што го перципира во ситуација да ги селектира своите афекти.